Ова е господинот Сашо Петрушевски, државен секретар во МВР. Ова ми е испратено од познавач на состојбите. Првата кривична е 2004 година, кога бил директор на СМ Куманово за над 1 милион евра. Друга во 2014, кога бил директор на Чистота Куманово за тендер во фирма, при што од Германија сам набавил три камиони за смет купени од отпад, направил тендер во Чистота и си ги купил за 280.000 евра. 2017 Максим го менува како најголем лопов и криминалец на ЦИЦ, а сега на негов предлог е државен секретар. ВМРО имаше пресови за неговиот криминал, а СДС го бранеше дека тоа било политички прогон. Тука јас пишувам тој црниот, да. Вели го има во МВР сликан анфас, лев профил, десен полупрофил со бројче во раце. Адвокат му беше Звонко Богдан, функционер во ВМРО. Ако е сликан, за да се отвори досие, регистриран. Овој сега ќе помага на истрагата во ОВР Кочани. Ма што разбира он од истрага, бе? Па до вчера у Куманово Чистота бил, он истрага ќе води. Што збориш, ајде, молим те? Што он ќе помага во овакво? Што он знае од истрага? До вчера у Чистота работел. Што збориш? Што бил, адвокат? Што бил? Обвинител? У МВР работел, работел на кривични постапки. Како ќе помага во истрагата? Освен за фалсификување документи, бидејќи за тоа имал кривична пријава. Ова е тотално небитен човек за оваа работа. Ама најбитен е у моментов. Како, кажете ми, ние правда ќе имаме? Како? Ќе го менуваме системот, ќе го рестартираме. Со кого? Со луѓе кои што го создале тој систем. Со луѓе кои што го создале системот на корупција, кој што доведе до оваа ситуација. Со кого ќе го менуваме системот и со кого ќе правиме рестарт?